Manamana. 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 Eto, tako? Če da vidim, jedan, dva, tri, če? Pita emisija pored tog show Paljo, kako prvo i po običaj, kako takva je tradicija, da ki pozdravam gledačite na Resen, na Bitova, na Prilep i Demir Hisar. Znači, prodlžavam i ponatamo so našite emisije tog show Paljo na Tera televizija. Sekoš imamo različni gosti od različni oblasti, da ne reče druge, to vikame samo da je na ista oblast, така да вечерава имаме музичка група, музиканти, популярно познати, како ви името, Зоки Конга, така се вика групата или? Контролиджи. Доналд Трамп со другарите. Значи, Зоран Јагоридовски и... Владимир Николич. Илија Микаровски, да го поздравиме. Владимир Николич. Диджејот. И третиот член, значи диджејот, Илија Микаровски да го поздрави, оде во Флорида да направи некој аранжман таму сакио да средно да свират. Може да не поздрави на малите екрани, а покасно ќе види. Како на Оскарите го ќе дават и ќе речи, е, фала ногу, не можев да дојдам. Значи, вие сте многу популарни из Македонија и пошироко, со вашиот начин на забава. Музика, целата. Некоја ши богомил од вузок, ако снеговте тогаш. Како се решивте, како прв пат ви доди идеја така со музика се занимавате? Прв пат која се роди идејата, дали на едниот, на другиот, на третиот, или па се дружевте заедно, или... Почнавме сите различно се занимаваме со музика. Јас свирев уште по, не знам, школски оркестри, свирев други там, жичани инструменти. А со Конгиде се занимавам веќе 9 години. И тогаш и се запознахме и почнахме да... Мислам, започнахме да претпочнеме да работиме са, контру диджеј. А секој посебно, значи јас работев, мисли, свирев жичани инструменти, не знам од кај идове Конгата. Али ете. Важно се... Веќе, да, да. Се занимаваше со музика? Да, се занимавам со музика, а последно, беше беа Конги. И веќе ете ги... Добри 9 години си тропам кони. Е, супер, тоа е веќе долг период. Да, да. А тој си е исто со во музичко, може да си каже, тој си свири труба. Јас цел живот, отко знам, за мене се ми било музика дома. И татко ми свири гитара, и браќата музичко учеа, па така и јас желба изрази. И јас се запишав во музичко. Ме запиша, ојдов на тапани, ама најмажеше на тапани, ми рекоја, ти ќе свириш труба. Ајде, труба, шо? Значи, да се свири. И првиот пат уште кога видов трубата и дојдов таму кај професорот да си го поздравам, Георги Ковачевски, професорот. Само што ми ја даде трубата и одма почнав да свирам. Ми кај, еве, ти ќе бидиш добар трубач. И така почна се. Уште во основно школа која бе. И така, со трубата се занимавам, веќе, па, едно добри 14-ти на години скоро. Значи имаш големо искуство? Да, долго време. Јас лично ви имам гледано на многу настапи и мислам дека овој начин на забава и кај нас и во свето е многу позитивен. Значи позитивен начин на забава е, пошто поинако некако луѓе да реагират, пошто има во живо луѓе што свират. Знаеш, диджеј е една забава, ова е друга, а вие имате и диджеј, а и плюс во живо вие двајца да свирите и се прави некоја многу која забава. Исто така, јас Франција, кај што работев во Лодизел, имаше дојдено такви ни едниот саксофон свиреше, другиот на конге, ама помали на него ги имаше врзано, за да можат да шетат низ публиката, и така по-директен контакт имаја со луѓето и се правеше многу во забава. Например, кој ќе правите вака свирки на вечер, кој ќе ве ангажират, кој градо и која публика не буди ви остава печатот вака? Кои се највесели? Зависи. Или зависи, различно? Значи, не, тоа е период. Зависи од вечерта, од другиот. Зависи, да, од вечерта. Са добро, во секој град си има посебна публика и не можеме сега да споредиме. Добро, има некој град, кај што стварно сме врвеле многу добро, а те аз можам да го изведам Гевгелија и у ствари Гевгелијско по широкиот дел.
Таму има една летна дискотека, стварно е голема и доста много луѓе може да собери. Таму и Кавадарци има... последно беше. Исто да, и Кавадарци. Сега е различно, али сепак кој е летна сезона, кој е отворено, луѓето се поразположени. Нашата музика е таква малце за порелаксирачка да. Летна атмосфера. Летна не дека ја и на зима не правиме да. Журки. Али... Ама налет, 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 во цесто ти порасположен. Да, кога не беше ти е полна, да. Цело време лети во Македонија. Шиво ги ни беше. Не знам, мене ми се гледа дека лето цело године. Тоа ќе речи некој. Само ти а и ти си бил покусен. Зато покусува да, се за кофе. Па и лето е шо, Марте на надвор колко е топло. Да, бога ми лето е. Ова година се спасивме. Ние и други тези би да замрзнем. Малку скијавме ова година. Немаше снег. Ништо, немаше. Ај ќе видиме други тези. Например, дали тренинг треба некој посебен, правите проби и таква работа? Проби. По почетокот почеток. Дори да се уходаме малце требаше. Не спремате програмата или така биде инстинктивно? Не, веќе имаме една програма и само вметнуваме нови и нови песни. Гледаме шо е пак по-хит, по-модерно. Вметнуваме некои правци. Тоа е само испитување и, не знам, реакција публиката. Ќе видиме дека лубо реагира публиката на нешто и се задржваме поќе на него, се фокусираме поќе на тоа. Али сега, последно, не ни требат многу проби, пошто веќе се знаеме како дишим. 7 години, да, ова година, ова да. Година на 1 април, пошто тоа е малце смешно, пошто со Микарот се договоривме на 1 април да го започнеме проектот. И ете, фала му на госп успеше на 7 години. На 1 април правиме почно 7 години од... Значи ова нема врска со април или лили. Да, не април или лили. Истина е. Май лили лили. Май лили. Май лили лили. Сега веќе сме уходани. Не ни треба толку време сме заедно. Многу проби. Бај да се видиме вака тројца, ти знаеме шо е, како е, кај е, зашто е. Сега ни треба само поќе фидбек. Шо поќе фидбек имаме од публиката. Да. Тоа сме порасположени, ние правиме по-добра забава. Затоа ни е многу, многу битна, битна ни е, да, публиката. Што ни е еден од најбитниот дел во тоа што го правиме. Јас имам приметен, колку пати сум бил на вашите забави, дека публиката супер реагира. Дека така и латино имате некои песни. Имам измешано, значи од латино до хаус, до вокал хаус, сепак те та модерна, популярна музика, младите шо, па и постарите, не само младите. Како на концерто Фед Буслин. Да. 60 години има друга роа. Си пушта музика, не. Си пушта музика, не мога да поздравим и него. Ајде. Во Битола ќе да викнеме. Не они едни техно андерграунд. Умошо ни го вадат. Фед Буслин за Бела ноќ. Заедно со контру диджеј. Избеше рок сокел. Коктел ќе направим еден. Публиката е многу важен фактор, јас тоа го видов, се и дека шијам шатано на свету и по заразни журки и забави, и Франција кај шо работи фиде, многу познати личности, значи и диджеи, и групи и се. Сад, шо мислите ви на разлика да направиме и вие имате шатано вака доста? Е, брат ти, кој работеше кај мене во Blue Cafe, имаше 17 джепи. Пионер не и си рече, шо, во Битола ке си одам, кај да ни идем нека острови убеј. Они е... На Райските острови. На Райските острови. На Кариби за мене. И си рече, море, овие веја најва журка се прави во лето, јас так на Карибите си ојде. Се има време лето. Нема зима за него. Нема. И за тоа, дали има разлика од публиката, од забавата, кај нас и странство, дали тие пујки разбират, ние помат се разбираме, дали Балкано е друг менталитет? Шо мислите? Па, не е до разбирање. Јас мислам нека до менталитетот. Менталитетот на луѓето, да, јас кога бев кај брат ми на Кариби, исто имавме, тој исто се занимава са таму со журки и такви ивенти некој организира. Нино, да се вика да го поздравиме, Нино. Да го поздравиме. И стварно имаше луѓе од цел свет, и од Англија, и од, не знам, од Италија, претежно, и американци најмногу на островот. И така имав јас направено експеримент, пошто тука и ние. И сега и порано свиревме доста балканска музика измешана со хаус ритм. И многу, многу ја прифатија.
многу, многу добро реагираја и супер на, на жуките кои ги правевме таму. Стварно реагираја на, на таа музика, да речем, на тој балкански ритам измешан со хаус. И сепак, мене некогаш ми се чини дека не е многу проблемот до музиката, во ќе е проблемот до луѓето. Значи, да. Истите луѓе гледаме те и во Битола, и да речем, во Прилеп, и во Кавалар Цикоч, не знам кај и да е, прамнуваат за цела Македонија, истите луѓе кои ќе свириш во нивниот град се многу постегнати, а истите тие луѓе ги гледаш на замор во Охри, на одмор, значи се скроз, скроз други луѓе. Че скроз е друга забавата и скроз е истите тие луѓе, тие прат многу по, значи не е до она, значи треба малце да биде по-опуштен. Значи, тоа е целиот, тоа е главниот проблем во Охри. Треба луѓето се опуштат дома и да не мислят на оговарање. Да, да. Не дали е оговарање, дали е нон-стоп сега на журка со телефонот врака и со Фейсбукот цело време или како и да е, нема во шоп домот. Нема поќе онаков, не не се олабај. Машките поќе не му се одварат на женските, тој е голем проблем. Тој јас тоа имам приметено. Значи имаме приметено, свириме со Зоки баш еве во Штипке, можам слободно да кажам во стварно добар добра кафетерија, и кафич, Angels Cafe, клубот е сам предобар со звук, осветлење на највисоко ниво. Ама таму го сетивме најмногу пошто беше да. Бехме поздрав на Фидороби, на Фидороби во Штип, да. Поздрав газда за мене. Фидороби исто. Бехме малце на повисоко, беше повисока бината и можевме да ги видиме сите, имаше не знам, може 80% да, беа со телефони. Беа со телефони. Ние свириме ти обрнува внимание. Не, значи, беше чудно и... А истите тие, тоа сега да ти кажам, што го спомнам преди, истите тие да ги видиш на друго место, дали во друга држава или во друг град, се скроз други луѓе. Значи не ги интересира тоа. Тоа се дешало и во другите градови, во Велес и во... Се смена, значи порано во Велес правевме многу добри журки. За Пантисија во... мисля да извини ќе те прекинам, време е да опуштиме еден од клипоите. Може. И се враќаме назад. Това е долинското трак. И се враќаме назад после клипчето од патешествијата на Палјото, а ќе пуштиме еден клип од една нивна забава кој нив мост е печаток. Да. Понатаму, пошто 3-4 клипа ќе биде. Да не речат... женските не кревале, те жени само машките кревале. Еве, само во фитнес Палјо! Па 250 кила. Не кревале женските. Кој ќе го имате добро тренер ќе клеват наравно. Ама доста е претерашо напред, ве сепати го кинеш. Ти да видиш. Ќе се јавиме пак во Широ. Ќе се јавиме пак во Широ. Фитнес Палјо, ај чао. Значи тоа што велеше да се довршиш мислата за телефоните за... Но сменато е, стварно сменато е, веќе... Мислам, јас и по мене си гледам некој што бегвам со телефонот. И да, многу порано, пример, кој не беа толку достапни, да речам, добро имаше тогаш дигитални фотоапарати и се сликавме со нив, али луѓето некако појќе се забавува, појќе по-опуштени беа. Да. Сега нечко мора се... Мора се размисли, значи секој, секој се вади со една иста, со една исто, она, зборувам, кога секој кажува да ме, нема забава во градот, оти, оти, ништо не се дешава. Значи не може ништо не се дешава. Јас гледам дека викат луѓето се мачат на тите клубови, гледам викат групи. Нонстоп има некои евенти, нонстоп не има врска дали сме ние или идат и други, идат многу и други појаки групи, што се пример, ете и одстранство, идат и диджеи одстранство, се дешават и некои журки, некои се ангажира да направи нешто. Значи еве има. Како прво голем проблем е, а, правиш некој евент, викаш некој бенд, тој бенд кошта пари, клаваш влезница за да се наплати за евентот и првиот муавет, барем тука во Битола, а не шо јас ке платјам карта. Да, значи, да. Како прво, ништо не се дешава, носиш нешто за да се деси, да се направи нешто и са некиш да платиш па, карта. Па тој шо иди треба да се плати, трошоцима не може второ, така. И со неплатена карта внатре влегва и пак не е олабајан и пак ја нема таа забава.
Значи не е до тоа дека не се дешава ништо од страна на локалите или од страна на градот. Тоа да то е од стегнати. Се од самите луѓе. Самите луѓе. Тие кои се опуштени ќе се дешава нешто. Јас мислам тоа провинцијското нешто треба да се изгуби за секогаш од сите градови, не само од Битола. Така е. Да не е важно кај си дали те гледа познат, непознат, роден или не. Ти си излезен вечерта за забава. Кога си поминиш. Запознавај се зборве, машките нека зборат, женските нека зборат со машките, не значи дека мора да замени со некој или да се так, патат одма ти. Да, нема направи си културен муавет. Јас тоа Франција го приметив. Устата ме болеше од зборвање, ќе дојдеше нова група од кај си, шо си од која земја, ти со муавето ја учиш. Учи за обичаите на незината држава, таа од кој ше дојде, таа учи за тебе, си правите мовет. Тоа дали ќе бидиш ти со она или ќе биди нешто, тоа е трето прашање. А кај нас почетната комуникација се изгуби. Затворени се луѓето, се затворија, си изуплашија, да, може и женски да маци по-грубо, знаеш, почне да... Ке се дотера, вече тоа мисли готово, хладе некој штит, недопирлив, сега сум јас мис на свето и готово, да ја најдиш негде повлечки кај шиот опроданица, сто пати поќе муабет ке ти напрени на шминкана, отколку вечер да нешто се мисли, готово сам Вини Гладов јас. Не смеам со никој да се мисли, што излегват. Ги има во Битола и, мислам, треба и мора да се искоренат, за да, да јас така да оди напред, иначе... Секој со секој нека се запознава, секој со секој нека се избора, нека се прави муабет, дека се одлучи после дали ке биде нешто или не, не значи дека ќе му издат муабет, сите знаеме дека имат по 10 скришни. Иначе со кој збора во 300 мојки, кој се изврат, че го не збори, сигурно со мајка, но ме спиеш да знам да влезам тивко, да не ме сетиш. Сите тоа го знаеме, ами отпушти се и прај си го нормално кога во цел свет. Шо има врска, неке ти се број нешто или... Е, да, ама тука утре ке ја зборот, ке ја кажува, два ка направи ова, онака... Биш... Не има потреба од тоа, мислам, сите си излезени да се забавуват, да се поминат убав, да се опуштат. Јас тоам на пример не ни морате, не ни мора алкохол за опуштање, доволно е сам можеш да си направиш филм и чувство за да ти е убо, за да убо да си помениш вечерта. Тоа се запознаш, кога ќе запознаеш со некоја личност, никогаш не си преу муавет, ако е од истиот град, а си ја гледал само, самото чувство на муаветот и убо тебе не мора нешто да се случи. Си праиш муавет едно друго. Без разлика дали со алкохол, дали без алкохол. Комуникацијата се изгуби со сена на Facebook, разбирам, треба са и Facebook да има и слики, мора луѓето да бидат во тренд, иначе ќе се изгуби исклучено. Ама се губи чувство. Ама се губи, изгубија чувство, се изгуби односот, се се изгуби. Не ми потребен мачење за таква комуникација како што беше порано. Пора не ве се сети јас. Оти учев со татко ти. Во ис клас, ни во иста клупа седевме. И сега да поздравиме Љупчо. Да поздравиме Љупчо Јагридо. И не работи многу со тевките во парното таму, одмори. И, например, сега за женска да му пристапиш, те мораше да му се оди лично. Нема шанси. Некој има е домашен, некој нема ни домашен телефон. Јас немам домашен телефон. И сега... И така ќе се запознае, ќе ми го даеше домашен, јас ќе одев на пошта, ќе си клаем 5 динари и ќе си звонев да му се одварам, дали сакаш да излезе. И се постоп... Знам да една женска нема да заборавам тоа, пошто знаеше дека аз немам телефон, та не можеше мене да ми се јави. После училиште ке се качеше кај мене дека на широк со виску и на вратата писменце ке те чекам ке кино Македонија вечер во 7. Јас ке се најде писменцето со срцината, да не лели шува. Е, тоа беше убаво. А сега со 200 по телефон, врр. Сега се ке напреш на телефон. Сега. Да, не мора ни да се видите. Значи се изгуби креативност, изгуби креативност. Прво нема поќе и ни групи, нема поќе ни ништо. Тоа што остана, остана и тоа не може да функционира како што треба пак заради публиката. А и нема ништо ново. Да, порано во Битола и значи, не знам сите што прат нешто 10... ново се некои пак од тие се веќе повозрасни се некои од постарите групи што успеале да обстојат од што од 20 групи успеале 3-4 и се трудат уште. Кој шо беше Бете Топ на времето, Мадригали, Гром групата? Покето и така беше забавата, со живи свирки беше забавата. Да, да. Но не, пак е, да тие се веќе многу постари, имаш и други бенда шо беа по, шо се по наша генерација пак. Да, после тоа изнега и други. От 20 бенда функционират уште 3. И тој тие се измешани во 3-те бенда, пример, ако има 5 бенда, еден тапанар трова во 4. Значи пак нема покени музичари затоа, нема креативност, нема не се прави ништо ново, не се прави ништо интересно. Се гледа само нека копија, некој плагијат. Да се види, аха, овој прави ваква забава, са јас ке там таква забава. Па, нека ти текни нешто, пробај направи нешто поинтересно, направи нешто ново.
Али нема почетот. Со креативноста е намалена значи, на нула. Значи, нула. Сами во себе се си ја барат грешката. А тие, јас кога ушивам приветено, сега ја барат грешката, надвор од ниф, а никогаш во ниф не ја гледат грешка. Да. Нема забава, ова е ова, ова е ва, не, ова ако е има поќе групи, ако има поќе такви ангажмани, значи самите и ние, ете, лично за нас кажем, ние ќе се трудиме да направиме нешто поинтересно. Ќе се гледаш како конкуренција со некој, чим имаш конкуренција мора да направиш нешто ново да видиш поинтересен. А веќе во време нема ни како да нема потреба да пробаш нешто ново. Ние пак се трудиме да направиме нешто да ново, ама никој не ни го гледа тоа, или си направил нешто ново, не секој гледа да рече, а бе, а овие, а ти вака направи, не требаш ова. Секој ти гледа грешка, да никој не гледа позитивната страна. Мислам дека луѓето мора да се сменат самите во себе, да станат попозитивни, покомуникативни. Треба да, треба да уживат. Треба да одат почесто во природа. Јас сега го запоменав тоа, бев сега ко падна последниот снег, 4 дена бев секој ден горе на копанки, па се преродив. Како значи телефонот го гледам само на 2-3 сати да видам сато колку е. Едноставно технологијата не е околу тебе, те да, значи чиста природа. Да, не е технологијата, природа малце и тоа многу делува, кај луѓето да одат малце во природа, да се дружат така. Не, и плюс тој предвреме ги многу работи ги живуваат клубови, кафичи. Бармете, аз знам кога сме, да, и многу измешано. Кога сме помали, не, немавме пристап до многу локали. До 18 години, јас не, во им кафе не можам да влезам, или да. Кај вас во Блу кафе влегував, да. Оти брат ми работеше, ама... Да, 99. Не, како и да е, имаше, се знаеш от кој може, кај може да влезе. За разлика од сега, што можат да влезат, да изживеат се на многу помали години, веќе на 27 му е се изживеано и 7 биде издосаден. Ја знам, 11 години имав и бев во Орфе и диското тогаш, Орфе беше. И чукам на врата, тоа джамчето беше високо горе и тој го отвора, джамчето нема никој, пак го отвора. Јас пак чукам, пак отвора, пак. Пак чукам и тој почва со карање. Абе, ќе ви имам копилината шо чукат и шо бегат едно време отвора. Ти ме чукаше јас, шо вараш? Да влезам да видам диското. Ама не беше отворено, тоа почуваше во 6 навечер, јас во 5 ојде. Абе, кога годин имаш 11. Абе, каде ти, море, мрсу, веден ке влезе. Абе, овде живеам погорем, чичко, што ти очи да видам како е над... Нема уште, нема почва да се работи, тоа е шпрт па влегов 6 одделение, бе. Глям, они топките шо врта двака, дискотека. И толку после да влезиш, каре. И порано работеа, некако работеа дискотеките, од 6 до 10 работеше таа Урфе. И во 10 сите бевме дома, значи немаше на ноќен живот ко порано. И затоа беше шемата денски. Шеталиштето на парко до Тумбекафе, како они ше гледаме сега Вудсток, со ролери, со рошу и со гитарчина, бе, топ таму, и за таму се да тера женски. И ден е шемата беше. Некој таму свири, некој таму, и кога ќе мрчиш на некоја, ај да ми вода се напиеме. Е чаш вата. Бош буноите. И се врагаш, дели ја баци. Тоа беше доживлено виден. Доживлено и не виден. Доживлено. А најако беше, ако испадев некоја далеко, ше живи на врагање. Леташ вака, копале там скокаш, а со те подозни ги 2 километри. Сега кола, ауди, не знам шо, и избегаш ништо, после тоа му севаш до другата, ба, че! Рагата изваена. Си изгуби, драшта се изгуби. Да, нема појка. Еве, мала пауза, одиме со друг клип. И ке се вратиме, I'll be back. Здраво! Се јавуваме од студиото Клуб 57 на Широк Сокак, за да објавиме на ексклузивна вест. Значи, во ток шоу Палјо, од сега, од наредната емисија, ќе се прават интервју со гостите и ќе се одберва кабадаја на годината и кабадајка на годината. Оти бидола е извор на кабадај. Значи, и на крајот на 2014 година, значи кабадаја на годината за 2014 и кабадајка на годината за 2014 година. Значи ќе се одберват и на крајот на годината ќе му се дава специјални награди. Значи сите гости што ќе идат, ќе му се поставуваат прашања да се видат дали се тие кабадаја или не. Ама џабе си од битола ако не си кабадаја. Имаше и филм снимен кабадаја, мислам многу луѓе го има гледано, можат пак да го гледат и да се подсетат за да знаат за што се работи. Значи, од сега натаму, ексклузивно,
на ток шоу Пајо истовремено и ќе се прави избор на Кабадаја на годината за 2014 Кабадајка на годината. Епа, спремете се, оти во Кабадаја спаѓа се. А заради се разја за некој работи, може да се подсетите и да го гледате филм о Кабадаја во кој јас сум актер или глумец на македонски. Чао! Се гледаме пак за брзо. Еве се вратихме. Сада да не кукаме цело време. Да, да, пошто ние што сме вака постнаодливи се снаѓаме во сите времења и во сите услови. Со секое време си носи своја убајна. Времето не можеш да вратиш назад. Се знае сад дека со технологијата луѓето полека-полека ги губат чувствата. Ама може да се смени. Али може да се смени, оти тоа лично од нас зависи. Да. А там трни си од тебе, ако речиш вечерава, јас ги издезам, него но сам мобилни. Секој може да се смени ако сака. И не да се треси леле за кузне, кој те бара, не има бизнес, немаш 10 камиони ти на граница, па кој ќе те побара, така не? Јас еве следната свирка, здравје Боже, ќе ја правиме тука во Битола, на микрофон ќе кажам и јас пред сите ништо ќе ги исклучиме на штите телефоните внатре, значи да не имам вклучени телефони, тргниме на страна и да се опуштиме, да уживаме сите, значи да не ни одземат внимание телефоните. Може да му речиш. Значи сврти се, отварај му се на таја до тебе или таја нека не, му се отвара на некој друг. Вака може да му учиш. Не мора да се отварат, нека се дружат. Пилото капетано ни каже дека наскоро полетваме, ве молам да ги исклучите сите мобилни телефони и такви некој направи што можат да го попречат нашиот лет. Нашиот лет, да, ја право си. Како во театар, ако ќе влезеш, ќе видат, оне чудиот глас. Кој ќе не ни вилат, сами ги исклучат. И да сакаш, немаш мрежа внатре. Мама, срамота е истина, додиш таа на театар да ти звони телефонот таму. Или на опера на нешто убаво така или. Или на свирка кајна. Или на свирка срегајна, срамота. Срамота е телефонот ти звони. Во вашата област, во мојата област, најдовни интернет слики, две. Во времето на Шварценегер, Теретана, си ти спотени, му капи под. Да те гојте вежбата, иден таму кофата клајна, нозе клекнула, повреќа, друго не знам шо. И врп во денешно време, едни оседнат на пресата со мобилнио, дебек толка во раце, другиот подпред на другата справа и те со мобилнио, третиот во кјошо и те со мобилнио. Значи, во сите области се појави таква опасност на некоја технологија. И на крајот Терминатор ќе почне да ни шета. Тоа што гледаме по филмовите може и наглана и дој. Ама тоа... Иди, еден ден роботи ќе станим. Телефон во раката ќе ни градат. А приметив интересна работа, дали тоа кајна се јас приметив во журки вака што ја може на друго место во светот, луѓето стварно се губат во забава и стварно уживат. За дали тоа кајна, не знам, и ти имат мобилни, ти имат се, може да го изве, ке слика, само ке сними, но клипче и толку. Ама... значи, истото дел од забавата, значи некојаш ќе речат парите, нема пари, значи тие се работите што може да се извадат. Нема пари, не се дешава ништо, нема забава, нема... Значи, не едно нема пари, друго, значи голем процент барат работа за да не најдат. Значи... Нека да работа. Ете, забавата што кажа за Гевгелија. Гевгелија има забава. Значи, зашто има забава? Сите работат в казино. Кој взема пари, не знам, немам појма, ама работат в казино од понеделник до недела скоро. Единствени слободни ден му се четврток. По четврток прат став парти, си прат забава за нив. И петок е така, а сабота е веќе забава. Забава на свето се ниво. Тоа се како на бица значи, да бе. Тој работа од цела недела за да излези. Сегде во свето е така. А кај нас излегва секој ден и затоа кој ти излегваш секој ден и веќе до сад излегваш петок, сабота, не ти е интересно пошто си бил изледен и четврток, или во средата, и во вторникот, секој ден се излежа. Па јас мислам по-увек во свето се иде, по-ар мислам само петок и сабота, да. Помени донесве субо, отколку секој ден... Ама и ке си помениш по-увек, тоа е тоа што сигурно ке си помениш по-увек. И со тоа секојдневно излегвање, значи се губи да. Забавата и петок и сабот. Јас приметив некој работи од шијам шатано по светот, не да си правам реклама за клубот, ама од понеделник до петок излегвањето по клубоите му беше. Ке дојди муабети, ке се извежба музиче, протеинче, ке се напијат едно друго и знам дека петок негде после 5 сато беше штама. Така. Значи готово, до 5 сато вежбаше грежба и после беше петок и сабота, значи многу ретко може да се најде на запад човек Теретана да е. В недела се враќаат пак.
Значи, внедела пие или петок у саботата и прат само кардио. Внедела сите идат кардио, прат диспотат, диспадлат се и понеоник си идат на работа. Значи, тоа е една шема што ја приметив вака пакетот. Најтолку тоа време, значи, оди на работа, ќе се врати, ќе извежба нешто е така сака да извежба, ќе си оди дома, ќе легне, ќе се одмори, толку му е денот. Други ден пак треба да стане и оди на работа. И секој чека да стигне петок. Затоа е тим вие порано, дури си средно, дури учиш основно, чекаш петок да дојде, како не знам што иди петок, излегваш до максимум да си помениш превод. Сега луѓето немаат работа, излезени се цел ден на широк собор. Значи, од 10 сабајле, работен, неработен нема, од 10 сабајле до 4 корзо, тоа е фун. Ама и моментите ќе завршат, аз не знам, истите, истите пет души, или тројца, ги гледам 20 години и седат. На истото место. И на истото место. Истиот муабет, и моментите. И му обет, дури почав и шемите да му и научам на лигето. Знам од колку до колку се на кафе, знам после во 3 сат одат складилница, пишат по некој ливче, после одат наруче, па после дел од друштвото излегва пак, вечерта на кафе ке седум, и зато може... И ништо продуктивно, може, не прат? Па, пошто, може, тука сте во право, ако лигето не прат нешто продуктивно, дали работа, дали учат, дали нешто креативно во живото, и цело време му е слободно, затоа не му треба, не му треба да се одмори, него не му треба забава. Затоа не му со ништо не се уморил. Со ништо не се уморил, но затоа не му треба не нешто, некоја да забава да му ги трпи да листите на страни да го пуши. Јас знам дека платите се мали, не мора са знаеме сите, ама подруго нешто работи и ќе ти врви времето. Платите биле мали, платите колку стално толку, биле мали. Стално се мали. Платите се тие истите плати се стално. Колку толку ќе извлечеш нека пара и ќе ти дадеш од дома. Се сетиш некои нови луѓе, ке работиш, ке за еднаш неделно, колку и да се мали платите, за еднаш неделно може да си дозволиш да помниш уја. Колку и да се мали платите. Нема, некој, сега нема, нема ни еднаш неделно. Ја знам, Австралија, првата работа не ми беше одма шанкер, јас шанкер работев, ама прво бојадисов, со чепката. Втората работа ми беше ни вазни, правев 50 кила калапи тешки, оригинална објашница. И таму знај се мачев, и кога дојдеше петок, првиот месец, после најдов работа шанкер, после ми беше ново. Ама првиот месец, знаеш колку брзо влегов во нивата шема, кога дојдеше петок, само на сато гледа. И кога ќе фрлев тие листата испрскани со боја, и му се јавно сите, кај кај бе? И тогаш ја сватив шемата, зашто така, брат. Кај кај бе, брат, ало? Се мрднуваш у думу. А овде е во понеделник, викат, кај кај бе? Вторник, кај кај бе? Плюс не е многу голем град, за 5 минути можеш да следиш од кај да си во градот во центарот и тоа е мала пречка на забавата, што пак во поголем град ти треба 500 денари за само за да следиш до градот. И затоа и тие се чуваат повеќе за викендот, и сега да си во поголем град да ти треба 15 минути, 20 или пола сат да стигнеш до центарот кај што има локал нешто. И тоа е пречка. Кај нас можеш за 5 минути да слезиш. Си стушив да направам од сега. Ти нече добри слабе. Дали става да се? Остане ги вам да снима? Да, ви и така што ти бил. И така си извежбе. Се познали или не? Од ова стана кој чудиш, овај път, и кај кружди од тоа кога ќе завртиш и после навамо кога ќе фатиш, и од ова стана несепинска ново на кошниска. Си назваравме, бе. Така што ти бело. Време за клипче или не? Е, може и клипче, еве сега. Мала пауза. Сега излезе сонце, морам да снимам пак. На Цуцука сега се враќам, тренинг со турата е завршен. Или уште возаче? Уште возаче. Сонцето излезе. Сега ќе го сите да помечето. Како шиба. Партал ме напред. Ама нема пак и разбълвање за вас има. Една што стане лоши. А сега, убавил дел. Си се пуштам на удовница. Хи-хи! Чао! О, со тепа под кукање ми олесна.
направивме се на разбору. Доста е кукање. Да гледаме на, на позитивната страна. Сепак, журка си е журка. Колку сака нека се муртат, јас кога ќе си задам, сите се чудат. Море, палјото не пи, а повесе во сите. Ма тоа е цела работа, значи ќе си излиш, колку ше можеш ќе си помилиш шубо, ќе си направиш некоја забава и готово. Бе ве прашам нешто друго, што мислите вие вака за ова, како се вика летото, што е културно лето? Да, битовско културно лето. Битовско културно лето, дали, јас мислам дека има програма Битфест, дека има богата програма спрема порано. Се случват работи. Да, пак, последните години, последните доста... години не е исто кој шо беше. Значи носате ви гости, некој се биле вклучени вие или мислите да се вклучат? Да. Сме скоро секоја година сме во некој. Што е колко ето два месеци ќе почна го зголемија време трајањето и сигурно во, барем во еден проект ќе се најдем. Дали во денот на музиката, така ден на широк сок или во некој таков проект, битно се, се најдем. Знам, јас ќе си го отворам джамо и тука магионичари, гледам били местот. Групи носат од сеја, да, французи. Да, тере, поздрав до Битфест, до, да, поздрав до организаторите. Стварно, во последните години се осеќа дека е... Се осеќа разлика, да. Разлика дека се, се трудат, сега тоа, пример, не е некој многу големо име, нешто, мада и за, за Белата, но кито е вајда под, под Битфест. Да, и тој под Битфест. После и лани ме бенди са Хираклија, шо праја Битфест, да, на тоа за Мадригали. Мадригали, да. За Мебендиса, за... Во секој случај обштината... За Бојстие, за историјата нивна, дојде и Томче Шкипо, дојде Австралија, тој табанир шо му беше. Да. И бев на тоа Мебендиса, оти ми се подсетив на старите времења на прајата. Да, треба да има такви некоја. Треба да има такви. Белата ног, треба да има, да има по-масовни... Да, али јас предлагам Белата ног да не биди на широк сокак, тега да се биди на, на стадион, како што му прилега специално на, на место, да. Некоја тако широко, големо, специално место, кај што луѓето можат да се движат. Па е добра, ако не, Белата ног се да си направи традиција, таму е супер, да, само може да има нешто друго. Мене се чини дека ако малце се намали од време трајањето на програмата, сега ако е два месеци, да се намали, пример да биде на месец и пол или месец, да се собери пак поголем некој дел од тој буџет што се обделва за да се направи два месеци програма, нека се направи месец, ама да се пак да се донесе некој да некој име да се направи тоа уште еден таков барем фестивал поголем како Белата ног, како ете Фейбас Слим да го дојси. Тоа да, на, да, вистина. На пример тоа ми беше не може да да се донесе пример ете Продиџи или не знам некој таков бенд што би го прифатил сик, не само што има битолча, ни само македонците што ќе привлечиш и од стран... Балкано и од Балкано луѓе гости, Грција ни е близко. Тоа ми беше моја идеја, јас Звани, да, Звани сакав да му предложам на пример. Тоа е многу убава идеја. Мене години уште блукав, ако беше и пред тоа ми стоеше така како дали да се реализира или не за стадионот. Да. Зошто ти сегде во светот се прави така? Кафичите нема да изгубат, еве нека са, тие што ќе гледат емисијата, може да биде ова како еден совет, како да, е на многу да, јака да, идеја до сите. Да, до сите кафе барови, може да биде организаторите на на Битфест, на Битовското и културно лето што и до градоначалникот Владимир Митарец. Значи, што се добива, ако биди забавата, нека се биде Белата ног, традиција, како што кажа Зоки, не може да, да ја расипаш, нека се навикне луѓето. Нека се навикне луѓето, таа си е таму. Али многу ќе се добие да биде уште една таква журка, да има на стадион со некој звучно име, како Фетбој Слим, што е, али стварно некој што пушта прифатлива музика за сите. Так. Е сега, зошто кафичите нема да изгубат? Сегде во светот, зидов и Канада, Кобе, и Франција. Кафичите се местат нивни штандој. Се наместат штандој. Во круг околу стадионот. Со нивна пијачка, со се нивно и тие ќе се учествуваат. Да, и горе ќе си напишат име, дали светвеча фирма, дали како што сакат сите штандоите ќе се бидат овде, па приколки со сендвичи, па се. Надвор на населено место е. Не може да биде на стрикното во 12 во еден во два застануваме. Да си оди до 6. Нека си биди до 6. Како што е сегде во светот. Мислам дека тоа ќе биде еден ненормално позитивно нешто, да, бисер ќе биде на не мора да направиме на културно лето фестивал. Да. Му фали наградата. Ако му треба помош, еве вие и јас ќе се вклучиме, ќе поможеме. Не, секој би се вклучил да направи нешто така. Јас сум организација, значи првите журки во Битола што беа на на базен со Домино Денсинг, то, тогашната агенција, значи добре добречик не на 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 Олимписки. Да. Немајте секој град прави по некој фестивал и стварно има масовна посетеност и стварно
Премногу излезе. Од ова ќе дојдат и од друго значи, место. Прилеп има добар пивофест, Скопје има исто добар пивофест, има таксират, веќе добро. Струмица има тие со карневало. Струмица со карневалот, плюс Струмица има ете нов фестивал сега, почне веќе две години. Вани имаше, не знам, 50-60, Самар фестивалот имаше 50, не, мислам дека 80,000 посетители имаше во еден момент, значи не во 3 дена време таја, во еден момент имаше 80,000, има и слики и се, зашто немаме ние еден таков фестивал, а светак сме голем град и... Не, ова со стадионо е невидена идеја, ова со стадионо е нешто чудно, пошто ако му дојсиш на таков специјален простор, звучно име ко Fatboy Slim, ке дојдат од цел Балкан бои. Цел Балкан? Ке дојдат од цел Балкан. Ете, и да и група некоја, да е по-underground, би само позната Prodigy. И група некоја. И не мора да бидат само две работи, Белата Нојка и стадионо. Може, Белата Нојка ке изолираме, нека биде на... На стадионо, нека има појке такви журки. Дури и, мислам, и нормално е да се плаќа и карта. Карта се плаќа, да. Не, то нормално да биде со карта. Не може да биде без со карта да биде со обезбедување, по сегде во светот. Не, то ке се има само то, ке се се расшири самиот фестивал. То може, ке се се расшири, две до три. Нека биде еден ден. Нека биде диджеј. Нека се организира. Нека се вика, еше стадион. Нека се вика забава, стадион. Е, пример. Нека си биде еднаш диджеј. Нека биде после 20 на ден или еднаш месечно на биде во летото група. Некоја јака група. Како и да е, за почеток може само еднаш да биде, како за почеток да се прода со еден евент, а сум сигурен дека ќе успе, сигурно ќе биде успешно. Ќе трник имам и ние некој фестивал. Оти друго е најшириот. А стварно ете и како и за реклама на градот и сите работи. Друго е некако на улица, некако да. Пак широк со улица не, е. Не, то си е то, и то е супер. А ова се доближваш до стадион. Чувство до кој шобев да тиесто во Бугарија, кој шобев, шобев сегде се доближваш. На стадион беше тиесто во Слънчев. Да, да. Кобев, тап на стадион. Си плакаш, пето беше 9 гета, си плакаш карта, си глегваш се. Значи, чувство до кој се доближваш, кој ќе видиш тандо и луѓе ги проверат картите, се она, знаеш, кодо, и добиваш друго чувство, друго одиш, излегваш од сато надолу и одиш на широк. И са Белата Нојка во ред нека си остане традиционално. Не, таа е мој интерес. Таа е сигурно интересна, значи. Интерес. Јако личи на цела улица да е преполна со луѓе, значи тоа рековме пред. Не мора да е само тоа, може уште. Ама ова е многу јако тоа. Уште еден по масивен и поголем. Сите фестивали во светот почнале од така, од малку дури и Екзит фестивалот што е сега најдобар во Европа. Со пробишти. Да. Со поизвини што те прекинав, пробишти плани направи првпат, значи на аквапаркот. Како прво, аквапаркот не е обележен, не можеш ни да го најдиш кај аквапаркот, нема инфраструктура, земје не патот до него, не, не треба да прашаш, ама го фала, цел град супер, треба да го прашаш, да? Цел град треба да го прашаш кај е локацијата за да стигнеш. Тие со прв пат направи фестивал и не знам, мислам дека имаше околу 20,000, 18-20,000 посетители со спиење, беше 3 дена траеше со камп, со таква работа организација, со тоа што сега најавија за ова година да биде. Да. Дупло посебна програмата и да видат и очекуваат дупло поќе и посетители. Да. Значи ете еден проб... град како пробиште помал и си направи... Град жители има. Нема ни толку, не знам кој има пробиште. Епа, мислите дека бани почнале од така, од мал. Треба да некој да... Екзит почнал да од мал, па сега е дораснат до голем фестивал. Значи мора да се проба. Ние, вага, мојме дутре, збораме, ама дур не пробаме и градо мислам да добре. Сепак градо треба и средства и спонзори да се тилче ке го организира цето тоа да се... Кој е на стадион што нема да спонзорира на толкава, да. Толкава маса на луѓе? Сигурно ќе има и спонзори. Да. Само да се организира и може да биде супер, може да стои. Мора да се организира и се проба нешто по-различно од ете, другите фестивали што се направим. Да. Сигурно ќе се најди нешто што ќе биде по-различно и што... ќе привлече луѓе најмалку од Македонија. Со стадионот е најразлично, никој нема направено на Македонија. Да, да, нема. Ќе привлече. Само имало во Скопје на стадион некој звезди. Скопје тоа си престално метрополис, ова тоа е ни фредовно. Ама не е во Скопје на некој фестивал, тоа е редовна шема. Да, ова да се види како традиција, еднаш годишно. И сите ќе знаат луѓето како што се топмат за пиво фест, како ќе речат море пива ќе пиеме сега. Ќе ме во Битола за журкаме. Да. И во Прилеп си знаат дека има една вече Turbo Fox, си одат такви луѓе, една вече знаат дека, еве Здравко Чолиш беше, една вече знаат дека има хаос журка, и се подаваат луѓето, си одат различни луѓе. А некој што се меракли за пијање, сите вечери одат. Или пив сада да ги манат по уши. Така е. Одиме со клипче и се враќаме повторно. Еве!
информация, брат, идвам на тренинг. Као да вой муга са мотору? Ајде. Еве шампионите тука со ендура така што тренираат, еве ги тренерите. Најголемите шампиони собрани од сите бранши и области овде. Има и плейбој, еве го овој што дојде. Во клубо дојде вежбање, три да си фати чупе си овде, за сенеа. Еј, она фейсбук ќе оди. Во ток шоу ќе оди. Ако реклама. Еве го, видите. Ветросибирски не искина. Најнаш прика. Јасум. Јасум пак. Што чаче то еве го. Пак ќе се јавиме во живо од Beverly Hills.
Значи, еве кога сме веќе кај фестивалите, имате некој посетен од овие нашите локалните фестивали, на пример Пиво Фест во Прилеп или? Па да, да свириме веќе 3 години, свиреме на Пиво Феста. Дали во кафич, дали на стејч, 3 години бевме таму. Сам и уште продолжаме, не барат секоја година смена фестивалот. Не знам кој ден, дали ќе биде, ќе се погоди четврток, петок, сабота, недела, али еден ден обавезно. Еден ден обавезно. Имаме таму настап на фестивалот. Тоа е за како со настап, иначе за посетеност, имаме посетеност скоро сите фестивали. За посетеност, да, но в Македонија. Доста сме активни и приватно, мислам, си одиме така, си сакаме. Да, бе, да си плашете, да си видиш, да си. По фестивали, по концерти. Не, тоа е едно... Искуство е. Искуство и доживлеј. Е, да се штип бевме. Ти видиш други штип, по штип. Си пробаја дечки некој во некој простор во Дом на културата, си знаеме озвучење, осветлење, направене некој фестивал, не знам, мислам дека втора година му е на... Шеста година и то два пати го организира двишта година. Шеста, два пати двишта година и му функционира безпрекорно фестивал. Сега која бевме ние беше Грамофонџије, а во октомври денес баш видов на Facebook реклама Нина Кравиц од Русија ќе му биде, таа женска диджей, сега многу популярна во светот, неа ја носат. Тајна со крила шо е позади? Не, не, таа, не. По underground диджејка е. Со рого е. Како ACDC. Со акчиња е. ACDC, ACDC е таа. Да. Ама само авето ми е дека се трудат. И то имаше посетеност, имаше 2000 луѓе во едно простор колку што ти е теретана на тебе. И сите уживаја и убо се забавуваја и убо се поминаја. Видовме луѓе од Битола, што се од Битола до Штип за... За да одам да се помине туго на дежурка. Па така треба, браво. Така да, мора за нешто во градот да се дешава, мора да се сменат работите, да почниме самите себе си, да се организираме и да... Ако сакаме... Значи, не најпрво во нас да се најдеме кривица, да оти ништо не се дешава. Тоа е обично... Најбараме во кривицата во другите. Лето функционира градот, добро е, на лето пак колку толку пират, странци, едно, друго. И доста и, и од Битола шо работат надвор и во странство, се враќат. Да, во лето е многу по-друго. Зимата е малце терсене во Битола, шо и то мора, мора и на зима, пример. Море, да, бе, ние немаме дискотека во градо, не знам дали имате примето. Ние имаме ноќни клубови. Да. Вистинска дискотека немаме во градо. Ние треба да имаме, например, ево, ше една идеја ќе му дам на некој тие шо имат пари, оти има многу луѓе со пари, а не ги трошат, не ги вложват, не се креативни, не знам шо прат со парите. Дали одат на Хаваите и да и таму не одат. Ни шетат, ни трошат, ништо само ги гледат и се радват. Оти парите како пари, вака да ги гледам, ништо нема среќе. Купи нешто со униформа си среќе. Купи среќен си, да. Посте крана или пато. То имам гледано и во многу бив Словенија и вие на кове фостија. Посте крана или пато се прави идеална, правилна дискотека, надвор од градо, што нема да му пече на никој, да биде и затворена и отворена. Значи да биде и плюс да има и базен. Таква дискотека нас ни треба на Битола. Еве некој ќе има пари да му дајме една идеја, да отвори таква дискотека. И ако речат дека луѓето криза треба такси, она не мора такси, значи самата дискотека ќе се организира, мини буфчина ќе си купи некој мали и бесплатно оде пинал ќе ги носи, ќе ги враќа на секој 20 или пола сат. Франција беше така. На секој пола сат или 20 минути. И Миконос е така дискотеката беше така. На секој сака да седне, затоа не може да функционира дискотека. Да има подиум, нема да има библиотека. Луѓе. Кај на секој бара да има се паре, да има и шо се баре, столче да седни. Па затоа не функционират дискотеките кај. Дискотека со подиум, со диджеј кабина, на се специализирана за то. Со специален подиум за групи во живо кој кида, значи голема дискотека треба. Видимо да е 500 квадрати, пујки. Така, да. Едно такво нешто ни фали, значи, во градо. От тие шо имат пари, еве, кај може да ги вложат парите? И менеджер, ако тоа те е обманал. И менеджер може, ако сакат може да ме искуство барам, ќе ќе изменеджира. Одмак ќе изменеджирам. Или да возиш мини бутло, да ги се поведете девојчина. Супер, че дома се намести си готин на телевизор мава во очи. Со шешира онако. Шоферски вака. И онан смокинг со лептир машина и цак поведете. Само му се вртиш му викаш, моја е дискотеката, поведете. Зато костум вака. Требат многу пари за тоа. Има луѓе со пари, само што му е страф, што... Или не знам. Сигурно ќе функционира. Оти во таква дискотека ќе излегват луѓе од други градови. Прилепчани сигурно кидат, Ресанчани сигурно кидат. Сигурно. Којто што нема диди, други од подалеко кидат. Таква правилна дискотека, ако напреш со програми за сите работи, нема шанси да не иде.
А тоа што, например, велат, немат пари луѓето да се испијанат и затоа не се весели. Јас имам приметено, не знам пред две години кога беше, не се сеќавам каде, во Битола, не ќам да ги потенцирам кој се, бив на отворање на кафич, без пари да пијат. Абе, без пари да јадат, да пијат се, и пак не расположени. Па реков, ова, уште ова го нема видено. Значи, никој рака да в джеб да не пикни, значи, не е до парите, до кризата што се вадат сите. Абе, не имаме пари. Менталитет. Тоа е што рече Зоки, трема натре, значи, самите луѓе да се... Првене до нас, постане да се променат. И многу, многу, што луѓето мислам дека во Битола, што нема излезено надвор од градо, нема видено. Е, браво, јас го заборев тоа да го кажам. Значи, главно. Секој кој ќе оди надвор, кој ќе прашајте, кој ќе види како се случува, е друг човек. Му се менва мислата и знае како треба и се надевам и ќе се потруди да смени нешто во... Тоа е. Значи, мислам дека и со времето сме при крај така, на емисијата. Или има уште малце? А, има, е. Да напрам уше некој че. Уше некој склик да напрам. И по возор би трепнал. Тага шо ти вела? Много главен си знапрашен. Друго нешто шо да кажем. Е, сега най-важното прашање и друго едно важно заборавихме. Плано и за еднината во всяка емисија. Кои се вашите? Во всяка емисија кога рече, кои се вашите? Цело време. Е, па имаш сега на финале. Кои се вашите плано и за еднината? Де почетат ми рече, рече, на паля да ме праша. Да правиме поќе муавец за музиката. Плано и имаме плано. И то оваа година најсериозни планови. Да фатиме авиону. Плано и два излези, има еден Охрите на Скопје, на аеродромите. Па плано и има, мислам. Еве сега, во последните 2-3 дена, ни се јавија од сите можни ноќни клубови во Скопје и не знаеме кој да го одбериме, пошто сите сакат ексклузива. Супер. Со да подпишиме и договор. Па са сабота свириме во Станица 26, тоа е еден нов клуб во Скопје, доста култен така и популарен моментално во Скопје. Излегла така интересни фаци, не може секој да влезе, ама ако има некој битолчанец таму, ќе ни дзвони, ние ќе го пуштиме, мора. Како брати ше да пушташе Блу Кафе? Да, да. Така да. Дека мал. Ако гледат битолчани мисијата, ако се најдат во Скопје, сабота, сега мала недела ќе оди мисијата, нема да не... За наредна прилика. Небитно. Други планови ни се да снимиме некоја наша авторска музика, што ќе ни овозможи малце да ни сотворат и границите, да одиме малце и надвор од Македонија и по фестивалиот и фестивалите си барат да си има авторска музика, кога настапат групите, треба да имат нивно производство, така кажано народски. Да, како сите диджи се што си прат нивна музика, што имат. Така е, да. Па, во преговори сме со... Мислам, веќе ни се нафати, Тамара ќе ни биди гостик, имаме така некоја замисла. Пак да биди во наш стил хаус, да биди прифатени и по радија и општо да биди во... На Балканот па и во светот здравје. Може да снимиме и нека англиска верзија на песната и да се пробаме сега со YouTube. Сега пробаме веќе само со YouTube-от, е права ствар во моменте. Пробавме снимивме едно клипче, мислам дека тоа ќе биде клипчето што ќе го видиме, едно клипчиња да ќе го спомнати. Што помина изля, помина го пуштија. Како и да е, може поминало, тоа клипче беше постирано на YouTube. И продуценската, којто е свориздавачката, којто на песната, што ние како кавер тропавме и тоа свири над неја, и снимивме клип, да. Го најде некако клипот на YouTube, значи без ние да го наметнуваме или да му кажеме дека снимено, и го имаше постирано на официалната нивна страна, што Purple Music и уште попитна да пробаме да направиме нешто авторско. Може ќе успееме. Тоа што вели да излезе малце надвор. Тоа е најважно нешто да направиш на твое дело. Да. По тоа поважно не. И ќе ни остани и за нас, како ете, дека толку време сме работели, мислам, ова ни е нас и на некој начин и бизнес, ама и задоволство.
И... Но тоа ќе има најпоки успех, како нешто да го сакаш. Не, уште огледаме тоа што го работиш. Не, почнеме да огледаме како бизнес ке се наманиш. Са во моментот уште... Не, мислам, се пак... Уште ние... Е... Барам јас... Екзистираме од тоа. Екзистираме, но огледаме како задоволство. Да. Ако прекинеме да огледаме како задоволство, ке... и самите луѓе ќе осетат дека... Веќе, да, како јас со Теретана, да, да, истото е. Мене, пример, љубов ми е ова. Сите знаеме дека колку може Теретана да не е некој бизнес да вади некој куз некој пари, ама јас го сакам, не можам без тоа. И ти ако немаш љубов, ако не го сакаш, нема да вложбаш да носиш нови справи. Ти имаш справи, еднаш купено, можеш да ги закрпиш и да ги остеш истит. Точно. Ако сакаш нешто, ти вложбаш по него. Нема. И пусто нема со љубов да му кажеш на луѓето како се вежба. Пример ми е Мира, кој ќе му кажам, гледам дека не ги преправено вежбите, па правено. Значи без љубов нема ништо, нема. Нема ни успех, ни ништо. Така да тие се планоите, здравје Боже, и летото иди. Нову настапи, сигурно Охрид, Скопје по летните дискотеки, сигурно со некоја ќе имаме некој договор, еднаш неделно ќе бидиме во Скопје. Здравје и во Битола, не знам ако отворат и нови, само имаме ментално со Позитив соработка, али ништо не се знае, ние сме отворени за соработка, кој ќе не покани. Си имате некоја своја страница на интернет? Имаме и на Facebook, имаме и веб-сайт, www.contrudj.com. Може таму да не пратат нашите фанови. Да, така, ти, например, ова емисија ја гледат во, на телевизија, не гледат ове четни града, али на интернет ја гледат сите. На интернет дури и странство ми се јави од Австралија, го гледаме ток-шоу, ток-шоу. Канада, Австралија. Па јас да ти кажам, телевизија не гледам и некоите твоји емисии ги гледав на... Ке се уклучиш на YouTube, интернет, да. Можеш и да опаузидаш и да станеш пак да се вратиш. Телевизија слабо, не гледам, не може. Не... Да. Одамна не можеш да бидеш врзан. Некош кој ќе јадам дома, ја гледам аматера гледа. Аматера гледам. И јас тера гледам. Светот денес актуел. Ти опче ќе истичи камерата кога не гледаш. Ама гледаме тера. Гледаме тера. Ние сме контр диџи и гледаме тера. Поздрав до тера. Поздрав до тера и еве се ближи и крајот на емисијата, значи можеме да завршиме. Поздрав до сите гледачи на Демир Хисар, први ги главам сега. Демир Хисар, Ресен, Прилеп и Битола. И некти ми сами да ти кажам од Охрид дека не гледа емисија. И Охрид да гледат. Поздрав, поздрав и до Охрид. И до сега... сите наши пријатели во Охрид. Да. И поздрав и до сите тие што емисијата ја гледат на YouTube, на интернет. Како што... Да, како тебе. Кошто не може секој да биде дома баш во 10 и пол во недела, да. Може негде во некоја шема. Во кафе, бар, сладко-солено може да е. Та таму зоки ќе му пушти тера. Да. На зидните телевизори. Или ќе ги однеси во телевизорната. Телевизорната. Значи, поздрав до сите. Гледајте понатаму ток-шоу, ќе има гости од разни области, ќе види се поинтересно. Фала ти за покалената, Палео. Да, фала ми. Фала што дојдовте. Благодарност за гостите со нивното присуство. И заборев да кажам, и ти е вежбата, но во друга емисија ќе зборниме за вежбањето. Иначе вежба и тоа кај Палјото. Мислам, возам точак секој ден. Тој возам точак од Германија во купе. Оти ќе прашаш некој кај ти е нешто од Германија. Од Германија. Да, да. Човек ги носи Германија. Човек од Германија. Море нема има се одјавиме са кој ниче готово. Поздрав! Ние сме Контру Диджа, вие гледавте ток шоу со Палјо! Поздрав! Поздрав! Чао! Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана.